Па добро, ако гледаме три бода, се три бода, али секако јас сум задоволен затоа што ја победивме оваа утакмица и стварно го дававме нашиот максимум затоа што знаеме дека ќе биде тешка утакмица, едноставно овие утакмици се тешки за играње и ние се припремаме на еден вид на ваков натпревар. Дали можевме со повеќе разлика? Можда и можевме, имавме некои шанси, може што подобро требаше да ги искористиме, али се надевам дека во наредната утакмица у недела дека, да кажам, тие некои ситуации, ако створиме шанси, дека ќе бидеме поконкретни и дека ќе оствариме подобар резултат, али сепак, да кажам, задоволен сум, цела екипа како изигра, со сите овие момци овде, свака им част и идеме напред. Па, јас се надевам, секако, ние секако, секоја утакмица се надеваме дека ќе дојдат во поголем број и, еве, јас, нели, како и секогаш најавувам и сакам поголема поддршка, затоа што, еве, да кажам, на некој начин со овие резултати може и заслужуваме и се надам дека во поголем број ете, ќе дојдат и ќе не поддржат оваа последна, да кажам, скала, да го добиеме тој натпревар у недела и да, ете, нели, да се пласираме тој бараж што ни следува.